би истакнал дека и покрај овие лични меѓудржавни односи и во регионалната соработка уште повеќе ќе се интензивира. Познато е дека Хрватска го поддржуваше и ќе ја поддржува евроатлантската интеграција на Македонија, односно полноправно членство и во Европска унија и во НАТО. Јас лично и хрватската држава ја поздравуваме со особено задоволство препораката добиена од Европска комисија, дадена на 17 април, и се надам дека до јуни ќе се интензивираат преговорите во оваа област. Ја поддржувам и посакувам што побрзо Македонија да го изоди патот на интегрирање во Европа, иако да биде побрзо од соседите кои пред Македонија започна, и верувам дека на тој пат ќе обстоите. Силно ја поддржувам и посветеноста на Брисел, на европскиот пат на државите од регионот, иако на некои не им одговарат, но силно ја поддржувам за брзано евроинтегрирање. Го поздравувам индивидуалниот пристап на Европска унија кон стратегијата, новата стратегија за проширување, и го поздравувам одржувањето на самитите помеѓу Европска унија и државите, а Хрватска во 2020 година ќе председава со Европска унија и исто така ќе организира самит. Се надевам дека и брзо ќе се реши прашањето околу името, кој што со Грција, кој што беше еден од важните фактори кои што го успорува патот на Македонија кон евроатлантската интеграција. Ја имате нашата поддршка за членство во НАТО и ја имате поддршка од амбасадата на Република Хрватска во Македонија, која што е контакт амбасада за соработка со НАТО, и уште повеќе ќе даде придонес да не ги изодувате само МАП процесите, туку конкретно кога ќе се реши спорот со името со Грција да добиете покана за полноправно членство во НАТО. Што се однесува до билатералната соработка, кажав дека е соработката на извонредно ниво, а за македонската заедница во Хрватска, таа е признаена заедница и има свој пратеник во Хрватското собрание. И Хрватската држава поддржува финансиски функционирање на македонската заедница во Хрватска. Од тој аспект би очекувале исто така и поддршка од македонската држава за институционализирање на изучувањето на хрватскиот јазик, можеби да се отвори некоја летна школа, со што на хрватската заедница ќе се дозволи да ја развива својата културна и национална и јазична идентитет. Исто така, силно ја поддржувам третата седница на Советот за заштита на малцинските права и верувам дека ќе се донесат соодветни одлуки. Нашата економска соработка е доста добра и таа треба да се развива не само преку трговска соработка, не само преку воспоставување на воздушни линии, туку и преку вложувања. Многу хрватски фирми работат во Македонија, функционират, јас ќе се сретнам со нив и се надевам дека на тие средби ќе можеме да најдеме уште повеќе начини како можат да се зголемат вложувањата. Секако дека постои можност за проширување на вложувања не само во прехранбената индустрија, туку и во развој на висока технологија, градежништвото, обновата на патиштата и на железницата, секако дека хрватските фирми може да придонесат и во одбранбената соработка.